Почетувани пријатели, ви посакувам Божи благослов, Бог да биде со вас и да ве благослови изобилно. Молитвата Татко наш Небесен многу се кажува, а многу малку се знае за незиното значење. Ќе се обидам во кратки поуки да ја образложам екзегетски или стих по стих и од сега па натаму да не може некој да ја злоупотребува која ќе ја слушне или прочита. Факти е дека молитвата се учи во училиште, ги учат малите деца, ја кажуваат војниците, се кажува во црквите и каде уште не. Но колку сме разбрале и дали кога ги кажуваме зборовите размислуваме што сме барале. Еве Господ Исус Христос ги научи неговите ученици да се молат вака. Туку, молете се вака. Татко наш кој си во небесата, да се свети твоето име, да дојде Твоето царство, да биде Твојата волја како на небото, така и на земјата. Нашиот насушен леп дај ни го денес. И простени ги нашите долгови, како што и ние им ги простуваме на нашите должници. И не во ведувај не во искушение, но избави не од лукавиот, зашто твое царство царството и силата и славата во сите векови. Амин. Со ова молитва имаме точна прегледност на кој начин треба да се молиме. Молитвата има небесни и земни барања. Кога ги анализираме нашите молитви, ќе согледаме голем недостаток. Зошто? Зато што често пати се молиме за земни работи. Од прилика вака, «Дай ми здравје», Дај ми пари за да преживеам, дај ми вработување на мене, на мојата сопруга, дај им на децата во училиштето солиден успех, дај ми да бидам напреден, дај ми, дај ми и само дај ми. Дали така да се однесуваме и колку сме послушани од Бог кога се молиме само за земни работи? А реков има и небесни и земни потреби. Бог сака да му пристапиме сериозно и одговорно. Еве зошто? Како прво, молитвата Татко наш е заедничка молитва на сите Божи деца. Таа укажува на кого треба да се молиме и како да се молиме. Тука се исклучуваат да се разбереме сите светци и светици, сите така наречени свети лица, свештеници и било кои други така наречени посредници. Кога ќе кажеме, татко, што подразбираме со тој збор? Ние всушност Со тоа го представуваме Бог како милосрден и добар татко. Со тоа ја нагласуваме слободата, а не стравот. Да пристапуваме, вели Апостол Павле, слободно кон благодатниот престол. Татко подразбира близина, љубов, сожалување и секое добро што произлегува од таткото. Ајде од денес па натаму да се обраќаме на Бог, не само со Бог, туку и со Татко, зашто со тоа веќе ја изразуваме нашата зависност и нашата приврзаност кон Таткото. Зашто во псалмот 103 е запишано вака: Како што Таткото ги милува чедата или своите деца, така Господ ги љуби оние кои му се плашат или кои се бојат од него. И молитвата како што прочитав Вели татко на небесата. Татко наш на небесата. Неговиот престол е поставен на небесата и неговото царство владее над се. Тоа е запишано во Псалм 103, 19 стих. Нашиот татко Бог не може да го опфати ниту небесата над небесите. Тој има неограничен простор и е надвор од времето и просторот. Ако кажеме дека временски е вклопен, тој би престанал да биде тоа што е, бидејќи времето и просторот би биле нешто што се изнад него. Зато псалмистот го велича неговото владење, неговата сувереност. Молитвата има шест барања. Првите барања се сврзани со давање чест и слава на неговото владење и на неговиот карактер, на неговите атрибути. А другите три се барања од кои сите ние имаме потреба. Како прво молитвата почнува со ова: да се свети името Твое. Тоа е прослава на неговата светост. Грешникот, а сите луѓе се грешници, треба да знае и да внимава кога пристапува кон него. Тој, како Бог, како Татко, е чист и одвоен од секоја нечистота и грев. Светоста е негова карактеристика во казнување на гревот. Например, пророкот Авакум рекол вака, «Чисти се твоите очи за да го гледаат злото. Ти не можеш да гледаш без законија». Тоа е запишено во Авакум, првата глава, 13-тиот стих. Кога Бог, например, му се објави на Моисеј во пустината, му рече, «Собуј ги обувките зашто местото каде што стоиш е света земја». Тоа е запишено во излез третата глава, петтиот стих. Таму каде што е присутен Бог, таму е свето место. Тој го носи карактерот на светоста. Таа светост треба да се величе без престанок, постоено и вечно. Доколку живееме свето и чисто, како нашиот татко, ние ќе ја величаме неговата светост и Бог ќе им даде награда на сите кои го сватиле сериозно кога тој им се објавил со овие зборови. Бидете свети, бидејќи јас сум свет Бог. Кога велиме да се свети Твоето име, Може би некој веднаш ќе помисли дека Бог има име и неговото име како некој што велат Јехова. Бог во својата објава се откри на најразлични начини и со различни атрибути. Во создавањето, на пример, кога го создаде светот, Бог се откри со името или атрибутот Елохим. Што значи тоа? Со тоа се нагласува неговата творечка моќ, дека тоа е Бог или Елохим кој создава се. Кога, на пример, го избра Аврам и кога му го даде Божиот благослов, му се откри со името Ел Шадай, а Ел Шадай значи семотен Бог. Со тоа се нагласува неговата сила и моќ. Бог ќе создаде од еден човек мноштво народ, како што направи со еврејскиот народ. Кога го ослободи Израел од робството египетско, тој се објави со Јахвех или Јехавах, како што е во оригиналот, Тоа е име на неговото дејство и спасител на израелскиот народ. Потоа Бог се објавуваше со другите атрибути, со други имења како што се Ел Ниси, Бог е мое знаме, Ел Олам. Тоа беа имења за да се нагласи неговото дејство за спасение на човештвото. Во последно време, како што вели во првата глава од евреите, Бог не проговори, прозборе, преку Синот Исус Христос, кој го постави наследник на се. Ова име стана центар на самото спасение. Зашто апостол Петар ќе рече нема друго име дадено под небото со које можеме да се спасиме, освен името Исус. Тоа е запишено во Дела на Апостолите, 4 глава, 12 стих. Спасението пак е поврзано со минатите атрибути и објави, но сега Бог го постави Исус за спасител и секој што бара спасение надвор од тоа име не може да се спаси. Зошто? Затоа што Исус директно рече: „Јас сум патот, вистината и животот. Никој не може да дојде при Татко ми освен преку мене.“ Името Исус е темел за спасение. Кој него признава или кој мисли дека може на поинаков начин да се спаси е во заблуда. Ова име треба да биде воздигнат од неговата црква. Неговата црква, кој што тој ја откупи преку неговата крв. Народите за жал, народите не го воздигаат, бидејќи не го познаваат. Народите ги воздигаат празниците, славите, нивните, така наречени, свети лица, светци и така натаму. Но христијаните го воздигаат тоа име и го светат со зборови и со дела. Потоа во молитвата се нагласува да дојде царството Твое. Оправданиот грешник бара да настапи Божјото царство. Божјото владење и управа. Кога велам оправданиот грешник, тука под, тоа се подразбира дека тој е оправдан преку вера. Нему му се товар сегашните неправедни царства, каде што преовладува секаква измама, семејна, обштествена, социјална, религијска и што уште не. Таткото на небото има свое царство. Ние го бараме да дојде што побргу за да го наследиме, бидејќи преку Христос тоа нам ни припаѓа. Кога го бараме царството, всушност, сушност ние го повикуваме царот на тоа царство. Зашто првин велиме тој е, тој е, тој е татко, А сега тој татко има царство, зашто е цар. Пророкот Исаија вели, Тешко мене пропаднав, зашто сум грешен човек со нечисти усни, а моите очи го видоа царот, Господ над војските. Тоа е запишано во шестата глава. Апостол Јован на крајот од неговото пишување го повикува името и царот. И вели, дојди Господе Исусе ова царство не го бараме себично. Туку ја бараме Божјата волја во него. Не бараме и не му сугерираме на Бог што да прави во однос кон нас или другите. Туку црквата се подредува на неговите закони. Не смееме да дозволиме Бог да го направиме само исполнувач на нашите себични желби, зашто тој е господар, а ние сме негови слуги. Некои христијани си дозволуваат на Бог да му наметнуваат своја волја и свој желби. И доколку не им се исполнат, тие плачат како бебиња и се лутат на Бог и на сите околу нив. Тоа е погрешно. Затоа во молитвата велиме и зборуваме да биде Твојата волја. Нашата себична волја, почитувани, може да биде на штета зашто грешниот човек бара грешни работи. Бог знае најдобро што ни е потребно. Волјата на човекот често пати е усмерена кон погрешен правец. Кога не би барале Божјата волја, ние би барале секогаш и неразумни нешта, за да ги трошиме во телесните страсти, како што ќе рече апостол Јаков. Исус во Гецемани на например, се молеше на таткото пред смртта, да не се исполни неговата волја, туку татковата волја. Тоа е нашиот личен пример во се. Ако досега Не сме знаеле како да се молиме, добро е да се отрезниме и да му кажеме на Бог, дај ми сила Боже да ја творам Твојата волја и прости ми што до денес, кога се молев со молитвата Татко наш, всушност пак ја барав својата волја, а не Твојата. Потоа во молитвата, како што реков, има небесни барања и земни барања. Земните барања вклучуваат три нешта. Сова оваа барање се нагласува потребата на телото. Зашто сепак сме телесни. Сепак не сме само духовни суштества. Имаме тело, душа и дух. Имаме тело кое бара, ете, секој ден леп и вода. Лебот не е потребен секој ден, Исус јадеше и пиеше. Лебот секој ден треба да биде испросен и побаран од Бог. Секој утро баре од Бог леп за себе и за своето семејство. Христијаните треба секој ден да се молат со овие зборови. Дај ми го Боже лебот и денес. Или дај ми го насушниот сушниот леп. Лебот не смееме да го јадеме мрзеливо, односно некој друг да се труди да ни го спечали. Библијата е категорична по оваа прашање и не дозволува некој да биде мрзелив и да не работи ништо и да очекува друг да го даде лебот. Некои деца се уште не се свесни и мислат дека родителите треба до смрт да ги издржуваат, но сепак треба да се нагласи тоа, дека залудно е да стануваме рано взори и да седиме долго в ноќта, ако Бог не го благослови нашиот труд. То е запишано во Псалм 127, вториот стих. Благословениот и побараниот лепот бог сигурно е сладок. Потоа, нашите соодноси со нашите ближни, какви треба да бидат: искреност и простување. И вели: „Простени ги нашите долгови“. Во Евангелието според Лука е запишано „Простени ги нашите гревови“. Кога се молиме со молитвата, не смееме да заборавиме дека треба да простуваме на сите луѓе без разлика. Лебот е телесно барање, а простувањето е нешто духовно. Гревот мора да биде простен, бидејќи со грев не се влегува во Царството Божјо. Ако бараме од Бог простување лично за нашите гревови, треба и ние да бидеме спремни да простуваме на нашите ближни, на оние на кои се срќаваме, со кои се срќаваме односно, ако нешто имаме против некого. Добар пример за простувањето имаме во Евангелието според Матеј 18-та глава. Можете тоа да се го прочитате од 21 првиот до 35-тиот стих. Таму се зборува за еден настан, за еден човек што барал милост од господарот за себе и за своето семејство. Инаку, требало да биде продаден тој неговата жена, децата, за да можат да го исплатат, исплатат долгот. Кога барал милост и прошка, господарот му се смилувал и му го простил долгот. Но, кога си заменал од него, човекот сретнал некој негов должник, го фатил загуша и барал да му го врати долгот и тој го молел, но не му простил, како што му се прости немо. Потоа господарот се научил од своите слуги, дека, тре, дека така грубо постапил, па го викнал и му рекол дека постапил толку неразумно, што сега господарот е принуден да се раскае и да го фрли во крајната темница. Додека него исплати целиот долг, зашто и самиот рече, «Јас толку многу ти простив, не требаше ли ти тоа да го направиш истото?» И така постапил, го фрлил во крајната темница. И ние, ако не простуваме на луѓето, нема и нам да ни биде простено. Затоа е потребно со секого да сме измирени, за да може Бог и нам да ни прости. Потоа, третото барање вели, не допуштај да паднеме во искушение. Да, човекот падја во искушение. Нашиот непријател Сатаната, како што се молиме избавине од лукавиот, тука се мисли од сатаната, избавене од сатаната, од дјаволот, од, од старата змија. Тој сатана обиколува како лав, вели апостол Петар, и бара некого да проголта. Тој ја ползува нашата слабост и не напаѓа таму каде што сме слаби, немокни за борба. Понекогаш искушенијата доаѓаат сами по себе, а понекогаш сме предизвикани од нив затоа се молиме да не паѓаме во нив. Тие секојаш не обкружуваат. Сатаната доаѓа лукаво и мирно кога треба да не искуша. Тој го искушува умот, сака да ни вметне умствена гордост или погрешно учење, а и нечисто срце. На овие две нешта многу луѓе паѓаат, искушенијата доаѓаат и во срцето. Тој вметнува нечисти желби што водат во греф, Исус вели, на пример, ако некој погледне жена со желба во своето срце, тој веќе направил прељуба во своето срце. Овие искушенија некојаш човекот сам ги посакува, а понекојаш и често пати сатаната ги вметнува. Може би се прашуваш, како можам да знам што е од сатаната, а што е од мене? Еве како. Ако не сакаш да гледаш, ако не сакаш да го гледаш тоа што не ти припаѓа, значи дека ти не се подложуваш, ти не се подложуваш на искушенија, туку бегаш од нив и тоа е добар знак дека не го сакаш гревот да го господари со тебе. А ако сатаната ти наметнува сосила да го сакаш тоа, да се вплеткаш на места каде што не се според Божјата воља, Тога што те нападнал и треба да се спротивставиш и тоа со цврста вера. И Библијата вели тој ќе побегне од тебе зашто гревот секога го присилува. всушност, гревот е насилник. Тој не те остава ни денје, ни ноќе. И не само овие две работи. Туку сатаната е нападја и волјата. Тој сака, ја... тој сака да е пороби нашата волја, за да му служиме нему. А поробената волја не може да му служи на Бог. Тоа е факт. Понатаму, тој живиѓи улови луѓето за да ја творат неговата расипана волја, пишува апостол Павле. Тој се обиде и на Исус да му е пороби волјата, со тоа што бараше, да му се поклони и тогаш ке му ги дал сите царства на светот. Кои се ти е царство? Може би во тогашно време ц... римското царство, или пак сите царства на овој свет. Но Исус му се спротивстави и со тоа не остави пример како и ние да постапуваме и како да се браниме да не не зароби. Зашто на крајот вели од молитвата, зашто твое царството, силата и славата, се ти припадја на тебе и тоа во веќи веков. Ако почитувани ги имаме предвид овие поуки, молитвата Татко наш ќе не биде многу значајна, многу силна молитва и нема да се однесуваме како досега. Формално да ја кажуваме. Туку ќе се молиме прибрано со целосен респект на сите искажани зборови од нашата уста. Сета слава, царство, сила, се е негово. Нему нека му е и слава во сите векови. Амин.